Хуманитарни активности за справување со студениот бран спроведува Општинската организација на Црвен крст Кочани. На ниските температури што ја зафатија државата, Општинската организација на Црвениот крст во соработка со Центарот за управување со кризи, Центарот за социјални работи и локалната самоуправа на Кочани врши посета на социјално загрозени, стари и изнемоштени лица и оние кои што живеат сами и им врши посета во домашни услови. До сега се посетени пет такви лица, загрозени, социјално загрозени лица, и во рамките на овој период до денеска се поделени 11 пакети со храна. Исто така сакам да напоменам дека во соработка со невладината организација Благородна мисија се дистрибуираат и ќебиња на социјално ранливи категории. Општинската организација на Црвен крст Кочани и невладината организација Благородна мисија и понатаму остануваат отворени за помош на сите кои навистина им е потребна во овие ниски температури.